Бдение со читање на 12-те страсни евангелија, како и изнесување на Светото Распетие, ќе спроведат денес свештенослужителите од Брегалничката епархија, заедно со митрополитот Брегалнички господин Иларион во храмот Свети Никола во Штип со почеток од 18 часот. Во ова читање на 12-те страдални евангелија се опишани настаните поврзани со распнувањето и страдањето на нашиот Господ и Спасител Исус Христос, како и востановените двете суштински тајни за нашето спасение. Покрај денес и утре наутро Распети петок со почеток од 7 часот и 30 минути, во овој храм ќе се одржи читање, но овој пат за царските часеви. Воедно ќе биде изнесена и светата плаштеница. Истиот ден во 18 часот ќе се одржи оплакување на гробот на Господ Исус Христос со пеење на статиите. На Велика сабота од 8 часот наутро ќе има литургија посветена на Свети Василиј Велики, а веќе од 23 часот и 30 минути полуноќница со биење на камбаните и објавување на Воскресението Христово, како и потоа пасхална литургија на Свети Јован Златоуст. На првиот ден Великден, односно во недела во 9 часот, ќе има читање на Светото Евангелие на различни јазици, а на вториот ден понеделник во 7 часот и 30 минути повторно утрена богослужба насловена како Света Златоустова. Литургија ќе има и на Велики вторник со почеток од 7 часот и 30 минути, идентична како и во понеделникот.